За само една година од преземањето на Министерството успеавме да го вратиме достоинството на вработените институцијата, насочувајќи се кон реформски процеси кои се од интерес и на државата и на граѓаните. Оно што не беше обезбедено со години, брзо и сигурно го обезбедуваме сега. Ова, меѓу другото, денес во Штип го кажа министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски на одбележувањето на денот на македонската полиција. Од 1. декември 2018 година, со наше залагање и со поддршка на премиерот Заев, 4900 полицајци ќе добијат покачување на платата, кое на годишно ниво Министерството ќе го чини 79 милиони денари. Од своји средства, Министерството обезбеди униформа за единиците. Се купија дрегери и радари. Се опремуваат полициски станици и работните простории. За разлика од сега, некогаш сликата во МВР била сосема поинаква и тоа сега се искоренува, истакна Спасовски. Денес во Министерството за внатрешни работи не се одржуваат состаноци на кои се креираат и монтираат случаи заради политичка или лична нетрпеливост. Денес во Министерството се работи на расчистување на криминални действија и организирани групи кои ги загрозуваат интересите на граѓаните и на Република Македонија. Токму и поради ова во иднина дополнително мора да се работи на зајакнување на МВР, кој е клучниот столб за безбедноста на државата, јадрото на сигурноста на Македонија, но и пријател на граѓаните, истакна во своето обраќање премиерот Зоран Заев. Многу е важно Македонија да ги професионализира и деполитизира службите и да изградиме систем кој ќе ги осигура основните функции на полицијата независно од промената на политичките раководства на власт. Полицијата и Министерството за внатрешни работи никогаш повеќе не смеат да бидат злоупотребени во политички цели заради одржување на поединци на власт. Денес на градскиот стадион во Штип беше одржана показна вежба на која беше презентирана опремата и подготвеноста на сите единици на МВР во справување со различни ситуации. На вежбата учествуваа околу 600 припадници на полицијата. Поради исклучителни залагања и постигнувања во службата, на 7 вработени им беа доделени награди. Од нив тројца се од 6-та управа, тројца од одделот за обезбедување имоти и лица и еден од единицата Алфи.